Денес победи ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, но денес победи и Република Македонија. Честитки! Драги пријатели, ова е десета изборна победа поред на ВМРО ДПМН. И десети пат поред мнозинството граѓани во Република Македонија гласа и со најголем број гласови го поддржаа ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија и нашата програма, визија, тим и начин на кој што работиме и сакаме да продолжиме да работиме. Благодариме за поддршката. Ќе работиме оваа поддршка да ја оправдаме и да не ги изневериме нашите поддржувачи.